Почитувани, нашите родители, нашите баби и дедовци, се оние кои не израснаа, кои не доведоа во состојба да функционираме самостојно и да бидеме чинители во општеството. Тие се нашиот темел. За жал, во моментов, нивниот пензионерски дом и околината околу пензионерскиот дом е во една катастрофална состојба. Како градоначалник, веднаш ќе пристапам кон решавање на овој горлив проблем и итно ќе пристапам кон превземање на мерки да им се подобрат условите за живеење во моменталниот пензионерски дом. Исто така, реката која поминува низ средината на Кичево, пред пензионерскиот дом, а воедно и пред општина Кичево, се најдува во една состојба која би рекол е состојба на еколошка катастрофа. Итно ќе го решам тој проблем со уредување на градското корито по цела должина на реката Сушица. Победуваме! Твојот човек, твоето место, за твојата иднина. Направи го вистинскиот избор. Заокружи број 9.